Продолжуваме со она што значи информативна анализа за да станете не само во Македонија, туку и во светот, бидејќи утрински брифинг се обидува да ве информира за сето она што е најважно дента. Денеска на линија Zoom веќе го имам колегата Дејан Андонович. Дејан, добро утро. Добро утро, Сашо. Те замолив да малку се сконцентрираме. Ми се чини дека е прилично важно ова што се случува на украинско-кримската граница, би рекол, бидејќи вестите за тоа дека Русија трупа голем број на воени единици и техника, оружје, ракетни системи и така натаму на таа граница, многу аналитичари ги загрижува и ги тера да предвидуваат дека можеби се подготвува и некаква воена интервенција што би се случила повторно во Украина, што е една прилично незгодна ескалација на станите после 2014 година, кога практично Русија го анектираше Крим и знаеме дека таму се случуваат повремени, да кажам, повремени инциденти. Во последните 2-3 години тие навистина се смалени. Меѓутоа, до сега повеќе од 13.000 луѓе ги изгубија животите во тие судири помеѓу украинските и проруските трупи, а во последните 2 години, да речеме минатата година 50-тина, во тие, да кажам, чарки, што би се рекол, инциденти. Што се случува ден на овие, да кажам, близко до Европа гранични подрачја во Украина? Се работи за ескалација на односите помеѓу Русија од една страна и Украина, поддржана од Западот. Русија е обвината дека има стационирано над 40.000 своји трупи долж границата со Украина, долж источниот дел на границата. Ге подсетам, источниот дел на границата се оние проруски области на Донбас, Луганск и Донецк. Русија има распоредено над 40.000 војници, воена техника, воено оружје и се тоа што значи воени трупи. Од друга страна, тензиите се зголемени дополнително откако Соединетите Американски држави утрина во патија два борбени воени борбени брода во Црното море, со цел да се демонстрира некаква поддршка за Украина и за незината прозападна влада. Ќе подсетам, изминатиот период ескалацијата на односите е дојдена до таму каде што и Киев од една страна и Москва од друга страна се обвинуваат дека трупа војници. Имено сето тоа почна откако Москва излезе со информација дека украинската армија стационира огромни воени сили и воена опрема долж границата со источниот дел на Украина, односно со Донбас, со цел, како што рече Москва, да влезе внатре и да интервенира и да ја преземе на некој начин контролата врз овие проруски области. Ке подсетам, овие проруски автономни области имат огромно влијание од Москва, речиси Москва и ги управува, па Украина сака да ја врати, да го врати суверенитетот и територијалниот интегритет врз овие делови. Се одеше дотаму да вчера официјална Москва предупреди дека може да се случи нова Сребреница во источниот дел на Украина доколку украинската армија интервенира, а ги обвини и Западот дека и даваат подршка, воена опрема, па дури воени платеници кои тоа би требале да го сторат. Од друга страна, Украина негира дека планира да влезе во Донбас и обвинува Русија дека стационира огромен број на трупи, побара помош од НАТО и од Европската Унија пред се од САД да ја заштитат Украина од руската закана, подсетувајќи да настаните во 2014 година, кога руската армија влезе и го анектираше Кримскиот полуостров, кој беше дел од Украина, кој до ден денеска е под руска управа, под руска граница, но не е признаен од меѓународната заедница. Киев, но и Соединетите Американски држави сметат дека Путин би можел да ја направи оваа интервенција со цел да ја дефокусира својата руска јавност од да станете како што е апсењето на Навални, но и во пресред на парламентарните избори во септември кои треба да се случат во Русија, а кои според украинците треба да го подигнат намалениот рейтинг на Единствена Русија на Владимир Путин, бидејќи како што вели Киев, но и западните влади кои сметаат дека Путин има многу голем пад на рейтингот, па оттаму се обидува на некој начин или да ја подигне и да ја врати доминацијата на Русија. Дополнителна тензија е ставот на Вашингтон,
кој не го признава Крим како дел од Русија, туку бара од и бара од Русија да го врати во границите на Украина, но и на некој начин и дава подршка на Украина, која ја гледа во иднина како членка на Европската Унија и на НАТО. Нешто што не ја одговара на Москва. Дополнително до тензиите дојде и осудата на земјите G7, во кои се нели Канада, Франција, Германија, Италија, Јапонија, САД и Велика Британија, кои ја осудија Русија, која трупа воени сили на границата, предупредија да не презема мерки, бидејќи доколку преземе мерки, ќе се вмеша и Западот, ќе посетам G7 е форум, каде што присуствуваше и Русија во минатото, тоа беше G8 на времето, но поради анексијата на Крим, Русија е сврлена на некој начин од оваа групација. Москва пак одговара дека има право да распоредува своји трупи, дека има право на својата граница, односно во својата територија, да прави маневри на своите воени сили и не крие дека би им помогнал на своите браќа во источна Украина, доколку украинците се обидат да интервенираат. Москва дополнително го обвини Вашингтон дека намерно ги провоцира овие, да кажеме, тензи, со цел утре да имаат аргумент да воведат дополнителни санкции кон Русија и руските нели производи, но и Северен ток, ќе подсетам, нешто што на Русија ја одговара да ја премости Украина и директно под Балтичкото море да го допремува касот за Европа преку Германија, каде што и на Германија ја одговараше, но ако се земе во предвид дека Вашингтон и останатите земји се противат на овој проект, бидејќи сметаат дека Европа ќе стане зависна од рускиот газ. И ако се земе во предвид дека во септември ќе има исто така избори во Германија, каде што заговорникот на Северен ток, Ангела Меркел, ќе си замине од функцијата, дополнително некако се зголемуваат тензиите. Да се надеваме, Сашо, дека нема да дојде до воен конфликт, бидејќи веќе се навестува дека може да дојде до воен судир, а некои аналитичари сметаат дека Путин би можел тоа да го стори многу брзо, по урнекот на оно што се случи во 2008 година, кога Русија, откако Грузија интервенираше во Јужна Осетија, руската автономна област во Грузија, Москва за 8 саата ја окупираше Грузија и го тргна тогашниот прозападен режим на Михаил Саакашвили. Да, очигледно е дека напнатоста расте, очигледно е дека двете страни трупаат приличен број на воени сили таму. Само да кажам дека во тој дел на руската територија, значи она што граничи со Украина, со окупацијата на Крим, прво таму има огромни капацитети на руската воена морнарица. Од друга страна, ова што сега се носи како тешко вооружување, аналитичарите велат дека Русија, барем досега, не отвори фронт со класична, да кажем, со класични воени формации против Украина, туку напротив, специјалните сили на Русија беа тие кои што и во 2014 година интервенираа во Украина и практично така наречените мали зелени луѓе, бидејќи тие немаат ознаки руски, туку се некакви се третираат како униформи, да, во униформи како доброволци кои што помагаат на руското население кое што се отцепи од Украина. Сега се повеќе се прават анализи дека можеби ова натрупување ќе доведе до еден класичен конфликт, бидејќи ниту украинската армија не е за подценување, таа исто така има големи капацитети. Портпаролот на Путин, Песков, некни изјави дека никој не сака војна и дека сигурно ќе направат се војна да се избегне, но и украинскиот председател беше пред некој ден во посета на единиците на Украина токму по таа линија на поделување помеѓу окупираната територија и она што е Украина. Така што изгледа дека таа нова напнатост и нова кризна една ситуација ќе треба да се види како ќе се развива наредните неколку денови. Да не заборавиме, целиот тој регион таму е прилично невротичен. Се работи, како што и самиот велиш, за енергетски калкулации, се работи за тоа сепак не е предалеку од кризните подречја во кои што оперира Турција, во кои што сириските, да кажем, кризни подречја не се далеко од таму.
Така што очигледно е дека една мешавина прилично експлозивна на политика и безбедност, која што со сите овие контексти за кои што говореше, но избори во Русија, избори во некои европски земји, може да донесе до прилично неочекувани и неповолни развој на ситуацијата. Западот стравува, но и Украина стравува дека Путин би можел по неговиот начин на делување и на политика прв да почне да земе, да влезе во Украина под превезот дека го штити руското население и така да направи една заштитна зона помеѓу Украина и Западот и руската граница. Нешто што Москва ја прави многу нервозна, бидејќи НАТО силите кои се на некој начин се распоредуваат долж границата на Русија, Русија се обидува да ги отфрли. Индикативно е и тоа што 40.000 или 50.000 војници се подготвени на границата помеѓу Русија и Украина. Истата онаа бројка која Русија, како што ти самиот рече, малите зелени луѓе, истата таа бројка беше исто стационирана и во даден момент го анектира Крим. Така да, Украина стравува дека Русија би можела да го направи истиот тој стил на анексија, каде што само едноставно ќе се распоредат руските војници, нема да има простор за никакви преговори и разговори, туку ќе биде или војна, или повторно, на повтор пат, Русија на ист начин да анектира или да земе едно парче од украинската територија. Повторно ќе кажам, слично се случи 2008 година, а мотивите за тоа беа аспирациите на Грузија за членство во НАТО. Ако се земе во предвид дека и Украина има аспирации за членство во НАТО, Москва, веројатно, односно Владимир Путин, нема да се размислува туку. Брзо ќе делува. Затоа велам во наредниот период ќе видиме што ќе се случува и како ќе се случува, но дополнителната тензија од двата воени брода на Соединетите Американски држави е само показател дека Вашингтон и Западот планираат овој пат да застанат зад суверенитетот и политиката на Украина. Окей, фала ти Дејан за ова утринско брифирање.